По комерцијализацијата на Ioniq 5 и 6, Hyundai најави дека следната година ќе лансира потполно електричен моноволумен со можност за превоз на седум патници, со должина поголема од 5 метри и меѓуоскено растојание од 3,13 метри. Hyundai најави дека Ioniq 9 во полна поставеност на седиштата ќе има волумен на багажникот од 338 литри. Корејската марка најавува дека овој модел ќе има масивна батерија од 110 киловат часови, што ќе обезбеди автономија до 620 километри и капацитет на влечење од 2,5 тони. Верзијата со погон на сите тркала со споменатата батерија испорачува 160 киловати, спринта од мирување до стотка за 5,2 секунди. Има и послаба изведба со мотор инсталиран напред од 70 киловати. Ioniq 9 ќе има, меѓу другото, централна конзола која може да се поместува за 10 сантиметри и внатрешно заоблен панорамски дисплеј. Во внатрешноста се користат многу одржливи и рециклирани материјали. Големото електрично спортско корисно возило е првиот електричен модел на Hyundai со алуминиумски браници и странични панели за намалување на тежината и зголемување на ефикасноста. Во Европа Hyundai Ioniq 9 се очекува во средината на идната година.